Почитувани дами и господа, сакам да ви информирам дека определена 30-дневна мерка притвор против господинот Јордан Камчев и сакам да ви информирам дека живееме во садистичка држава. Денеска на прочка, на ваков ден, да се определи ваква мерка притвор без никаква основа, значи, може само да биде израз на садизам од страна на институциите на системот. Судските одлуки се почитуваат, ама не значи дека не треба да се толкуваат. Имено во утринските часови господинот Јордан Камчев беше задржан, лишен од слобода, поради избор на кривично дело, избор на измама. А сега, сосема поинакво образложение од страна на основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал на обвинител од Радовиш. Значи, внимавајте што ви зборувам. Обвинител од Радовиш денеска пред судот побара господинот Јордан Камчев поради некаква синдиција, значи, од страна на БНБ, дека ќе се дадел во бегство да му се определи 30-дневен притвор. Сите мерки во овој предмет, значи, кој трае надвор од законскиот рок за истрага, значи 30 месеци скоро веќе, каде што се уште не е подигнато обвинение. Значи, сите мерки се исполнети, даден е капитал, значи, како гаранција, дадени се пасошите и господинот Јордан Камчев воопшто не може, значи и да сака не може да ја напушти Република Македонија. Би ве замолил како новинари да бидете критички, бидејќи се работа за права и слободи во Република Македонија и нивно флагрантно кршење од страна на институциите и нивна злоупотреба од страна на одредени политички актери во Република Македонија за дневно политички цели. Ова е срамота за Македонија. Срамота за сите нас овдека што стоиме. Двата пасоша се моментално во овој суд. Мерки за обезбедување, значи, врз капиталот на господинот Камчев, кој вработува 3000 луѓе во Република Македонија се изречени. Истрагата не е завршена, значи тој е се уште осомничен, само по некоја дојава, денеска тој доби 30-дневен притвор. Утре може и вас ке ве осудат 30-дневен притвор. Многу ми е жал, значи, многу ми е жал, но јас се надевам дека за многу брзо, дека оваа мерка, значи, оваа мерка ќе биде санкционирана од страна на Европскиот суд за човекови права и дури, ево ако прочитате, еве ја целото решение, ниту се образложува која е причината, ниту се даваат насоки зошто господинот Камчев денеска треба да оди во притвор. Ова е садизам со институциите. Ви благодарам. Два пасоши, македонскиот и бугарскиот? Да, тие се во судот позади мене. Добро, Значи, да? Има информации неофицијални дека се подготвува за бегство со партнерка во Бугарија. И на тоа претходила средба со човек од бугарската Видете. Има информации дека се подготвува за неофицијални, значи, видете, треба обвинителството да докаже дека тоа е така. Сега, ако земеме паралелно, значи имавте вие човек кој беше во бегство, а на кого му се изречи мерка куќен притвор. Како го толкувате вие тоа? Ево, јас вас ке ве прашам. А сега имате човек, ако некој негде, значи немате никаков евидентен доказ дека господинот Камчев ќе напушти Македонија. Напротив, инвестира во ова време на пандемија, значи во отварање на нови оделенија, вработување на нови доктори, има деловни потфати во Македонија за јавно здравје, за здравјето на сите луѓе, а имате одлука на нашиот така наречен кривичен суд, 30-дневен притвор во шутка. Не ни беа презентирани документите од АНБ. Дури сакам и да напоменам дека судијата не ни даде, значи не ни го даде решението, туку дојде записничарката. Најверојатно му беше срам, ама понатака во иднина ќе каже зошто не ни го дал. Му беше срам да не погледне во очи. Апсолутно, ние ќе го штитиме до крај господинот Камчев. Може ли да разјасните Да. со другите мерки? Нели имаше алтернативни мерки? Ама јас не можам да ви кажам, значи контрадикторен е самиот судија. Контрадикторен е самиот судија. Во решението требаше, јас нема да го учам за занаед судијата. Не, бараме да
разјасните? Па да ќе ви разјаснам, тој требаше со ова решение другите мерки да ги укине и да ја определи мерката приствор, а тој само значи си напишав дека се уважува предлогот на јавното обвинителство како во 46-та година и ќе одиме напред. Значи решението е донесено врз основа на идно несвршено време. Ќе избега, ќе замине. Во правото треба да имате докази. Во нашава држава се суди без докази. Страшна работа. Рековте од Македонија од 3 часа? Не, од Савајле, од 8:30. Значи, освен белешката на АНБ, друг доказ не. Ништо нема. Значи не, и таа белешка не ни е презентирана како доказ. Кога влегувате во судница, тој што го поднесува барањето треба прв да започне да го образложи. Овдека редот е обратен. Ние како одбрана први зборувавме, па после започна обвинителот. Како може така? Обвинителот треба да образложи кои се причините за бегство. Обвинителот од Радовиш. Лиле Стефанова, Обвинителката што ја која има подигнато кривично, значи против нејзе за злоупотреба на службена положба и овластување поради тоа што земала поголема плата и се уште таа не може да биде обвинител. Јас побарав да се идентификува пред судот. И сега да разјасниме, го води Лиле Стефанова, не е од Радовиш е, меѓутоа го води Вие што сте, вие не сте нејзин пиар? Дали го води плацовите? Таа го води, таа го води. Како може да го води плацовите наводно кога таа според решение е обвинител во Радовиш? И престана мандатот. До кога ќе преќутуваме на вакви работи во Македонија? Само да разјасниме. Поелете. Тоа што е обвинител во Радовиш е прави место на надлежност за предмет. Апсолутно. Како може да се случува? Целиот процес започнува со злоупотреба изборна измама, што има овластување основното јавно обвинителство, значи да гони само за организиран криминал, стигнуваме тука во судот и слушаме сосема друго. Молам? Еве го цитира. И не ми се, значи немате образложена секоја една пресуда. Еве. Само малце да го најдам. Ево, видите, само гледајте кој парадокс, може ли да ви го прочитам? Судот ги ценеше наводите на одбраната по однос на лишување од слобода на осомничениот за дела од изборна измама, како што стои во службената белешка за лишување од слобода, а не како што стои во предлогот на основното јавно обвинителство за дело од член 273 став 1 од КЗ, но смета дека доколку осомничениот смета дека со преземењето на некое дејство му е повредено некое негово право, може согласно законот за кривична постапка да поднесе соодветен поднесок до судот. Па јас кај да одам? Кој? Кај вас медиумите да се обратам, вие да донесете одлука. Судот е тој кој треба да донесе одлука, не ние. Значи обвинителството го бара поради можност од бегство, а некој го бара за изборна измама. Не го бара никој за изборна измама, туку така нас не информира во полициска станица. Значи тоа е овластениот службеник за лишување од слобода. Па господинот кој работи во Карпуш, на тој господин претходно му се јавиле од јавното обвинителство, значи и му кажале, значи и добил наредба, тоа е врз основа на наредба. Не ги мешајте работите, значи не ги мешајте. АНБ, да. Ние знаеме друга информација, обвинителството е известено дури после приведувањето. Значи поентата ми е сега вие велите обвинителството му кажало на полицајецот, а не било информирано. Единствено што може да лиши некого слобода во Република Македонија е да предлог да даде јавното обвинителство. Значи лицата, полицијата тие си вршат службената должност. Овие му кажале има изборна измама, значи и го привеле рад изборна измама. Да. Не исказ. Службена белешка за лишување од слобода документ. Тој документ, еве ви го цитира и еве ви го ова. Еве го, снимете го. Ова ви е од судијата. Судијата ми вика оди на друго место. Па ама тој вели да, вика судот го ценеше, значи за изборна како што стои во службената белешка за лишување од слобода. Еве. Снимете го како што стои во службената. Да.
службената белешка за лишување од слобода. Јас не ви интерпретирам, јас ви кажувам што се случи. Борете? Го фативте? Да, вас? Сакате? Од третиот пасус кажува дека како што стои во службената белешка. А службената белешка ви ја дадоа? Службената белешка е основ за лишување на некое лице од слобода. Дали ги ја дадоа? Не ми ја дадоа. Не. Значи не знаеме што стои на Не можете да констатирате дека еве ви го кажува и судијата дека стои дека е така. За каква изборна измама? Никој не знае. Кој знае? Дали директно ќе биде спроведен во затворот во Да, веќе е замина, господин Камчев. Тебе прашували дека Да. јас сум домашта до дома. Да, Добро, тоа е, ќе опрашате други за такви повластени статуси. Не. Добро, имате што нешто да кажете? Немам ништо, ви благодарам и Уште едно Тоа е, прашање, да. дали имаше господин Камчев можност да се договара со обвинителството за тоа дали ќе биде упитен или во тој дали има можност? Дали имаше можност? Не. Или имаше господин Сашо Град? Не, воопшто никакво договарање не може. Значи ние ги изнесовме нашите тврдења како одбрана во целиот процес. Значи и кажевме дека воопшто никогаш не станало намера и цел за бегство. А обвинителството само кажа дека имала некоја службена белешка од бирото за не знам како се викаат АНБ, Агенција за национална, каде што ми се чини, колку што сум јас сигурен, таму е вработен господинот Камчев требаше да сведочи нареднава недела за сопругот на Фросина Ременски. Оваа службена белешка доаѓа од институцијата каде што е вработен или мислам дека е на раководна функција господинот. Значи, гледате како Дали тој лично е потпише? Дека е Значи вработен тоа за- видете се, јас не Дали можам имате нешто, таква значи немам таква информација, но значи тоа може да си го проверите, вие сте новинари. Така жално е. Ако со ова се сака со овој начин да се попречи господинот Орце Камчев да сведочи, тоа е навистина. Господинот Орце Камчев ќе биде секако спроведен кога ќе треба да сведочи. Па не сум баш сигурен ќе се одложи судењето бидејќи моментално судијата кој го води процесот не знае каде е Орце Камчев. Ќе треба значи да се одложи, да се одолговлекува судењето, така да не е баш едноставна целата приказка. Благодарам. Убав ден, честит празник на сите.